Тимот на Бекстејџ се наоѓа во Источна Македонија, или поточно во Виница, по повод свеченото отворање на СПА центарот во Magnesium Medical and Spa. Ова е место за вистински љубители на одмор и уживање. Ајде со мене. Magnesium Medical Spa претставува современ центар за релаксација и рехабилитација, сместен во срцето на Источна Македонија. Центарот нуди термални бањи збогатени со природни минерали, кои се користат за релаксација, рехабилитација и подобрување на целокупната благосостојба. Во рамки на комплексот се наоѓаат и модерно уредени сместувачки капацитети, создадени за целосен одмор и комфор на посетителите. Magnesium Medical Spa успешно го спојува традиционалното лековито искуство со современи содржини. Емилија, најпрво честитки од срце од мене. Денес е свеченото отварање на Magnesium Medical and Spa. Какво е чувството по реализација на ваков голем проект? Најпрво да ви се заблагодарам на вас и на сите овие наши гости и пријатели, ценети идни клиенти. Навистина е убаво и прекрасно чувството. Вложивме многу енергија, многу труд, многу средства и сме уникатни по нешто што ќе се презентираме и ќе покажеме дека у Македонија има нешто вакво, луксузно, термално и минерално. Magnesium Medical Spa е специфичен и уникатен по тоа што базентот е со термална минерална вода, магнезиумот како еден од најзначајните елементи на сите атоми во човечкиот организам, овозможува после напорниот ден добра релаксација, опуштање, како и добар ум. Како сакате да се почувствува секој гостин што ќе дојде и ќе ве посети? Вие исто така имате и хотелски соби, како што знам, и тоа имате доста голем број. Дали сте за странски гости, наши македонски, што се нудите? Успешно стопанисуваме веќе 30 години на македонскиот пазар со нашето мастер дело Евина. Концесионери сме и сега понудивме нешто ново, нешто уникатно. Magnesium Medical Spa е дел од комплексот, хотелскиот комплекс Центро Бизнис, кој располага со 85 хотелски соби и огромен спа центар кој што само вие можете најпромотивно да не изрекламирате. Браво, јас навистина од срце ви посакувам успешна работа и да си поминеме од остатокот на ова прекрасно отворање најубаво што можеме. Ги повикуваме сите наши ценети гости, клиенти да дојдат да видат чувството во термалниот базен, нашите уникатни сауни, солена соба, термална, турски амам и специфичниот солен базен. Миро, кажи ни, кој беше твојот прв впечаток за Magnesium Medical and Spa? Како се почувствува кога влезе овде? Дека ќе се вратам повторно. Знаеш, многу е тоа интересно што јас некако Источна Македонија си ја сакам и сум локал патриот за мојот град кај што сум роден и кај што сум ги поминал оние детски години безгрижни. Али кога ме поканија во Виница, дека ќе се отвори нешто што го нема во Македонија, а ние сите најчесто го бараме во Златибор, на Копоник, во Банско, и решив дека сакам да видам што се случува и што е тоа ново. Кога погледнав како е, сватив дека ова е светско, а наше. Така да многу сум задоволен, еве сум јас од оние гости кои што се поканети, кои што од Скопје до Виница дојдов и не жалам. Дали според тебе токму оваа атракција и недостасуваше на Виница? Да, дефинитивно, не само што ова е атракција која што кажа, така, ова ќе биде добро и за туристичкиот дел на Источна Македонија, како и тоа што ќе го збогатува, тоа што го има помеѓу Кочани, тоа што го има помеѓу Виница, и се надевам дека луѓето од Штип, од Свети Никола, од Велес, па и од Скопје, ќе доаѓаат тука и ќе уживаат во термалните води што ги има Магнезиум спа центар и притоа да не заборавиме дека освен термални води имаме сауни, имаме џакузи, имаме амани, имаме турски бањи. Јас мислам дека вакво нешто до сега не сум видел во Македонија. Со постојано унапредување на својата понуда и вложување во современи стандарди, Магнезиум Медикал Спа се позиционира како значајна дестинација за спа и велнес туризам во Источна Македонија. Овој центар не само што нуди простор за одмор и рехабилитација, туку и активно придонесува за развојот на локалниот туризам и промоција на регионот. Магнезиум Медикал Спа сѐ повеќе се наметнува како место каде телото и духот наоѓаат рамнотежа, а посетителите заминуваат со чувство на обновена енергија и спокој.